На двајцата насилници кои во јануари брутално претепаа 22-годишна девојка и притоа го снимаа овој чин, им заврши притворот и се отпуштени од Кумановскиот затвор. Иако Штипската апелација ја потврди пресудата на Основниот суд и затворската казна од по 2,5 години е правосилна, осудените Стефан и Пепи на слобода ќе останат уште 2 месеци. За издржување казна затвор треба да се јават после 1 септември, бидејќи со владина уредба поради корона кризата е пролонгирано издржувањето на затворски казни до 3 години, освен за предметите за кои постои опасност од застарување, информираат од Судот за извршување на санкции во Штип. Мерката притвор, определена против двајцата обвинети, е продолжена до правосилноста на пресудата, но најдолго 60 дена од изрекувањето на пресудата на истата како максимален период согласно законот, поради што осудените се отпуштени од затвор Куманово на 30 јуни, информираат од Судот за извршување на санкции во Штип. Одбраната на девојката, меѓутоа, тврди дека постои реална опасност насилниците да ѝ се закануваат и да ги прекршат изречените правосилни временски мерки за заштита од насилство, со што ќе сторат уште едно кривично дело.